Советот на општина Новац си одржа свечена седница по повод посетата на делегацијата од словенечката општина Хрпелје и Козина. Пред присутните зборуваше градоначалникот на општина Новаци Лазар Котевски, кој ја запозна словенечката делегација со сите потребни информации околу општината. Ова е втора посета на оваа делегација во Новаци, која беше една од најактивните со понудената помош кога Новаци се соочи со голема елементарна непогода. Соработуваме на сите полиња во делот на културата, на спортот. Исто така разменуваме мислења како функционираат нивните општини. Овој, администрација, се запознавме каква територија, каде, како обстојуваат, со што се задоволни нивните жители, кои инфраструктурни проблеми ги има. Во тој дел разменуваме доста мислења. Овие две општини, кои се многу слични, и понатаму ќе ја продлабочуваат меѓусебната соработка. Mi ćemo nadaljevati sa Ние и понатаму ќе продолжиме со добрите односи и мислам дека ќе се збратимиме како општини. Ние сме прилично слични општини. Воглавно се соочуваме со исти проблеми и разменуваме мислења околу тоа. Јас се надевам дека ќе пронајдеме начин да ги споиме нашите патишта и во иднина да остваруваме заеднички проекти. Претставниците на општините на крајот си разменија пригодни подароци, а потоа беа во посета на Основното училиште Славко Лумбарковски, за кое општините планираат да го збратимат со Основното училиште од општината Хрпелје и Козина.